Иисус почна пак да им зборува и им рече во параболи велејки. Небесното царство приличи на цар кој му направи свадба на сина си и ги испрати своите слуги да ги повикаат повиканите на свадбата, но тие не сакаат да дојдат. Пак испрати други слуги велејки, речете им на повиканите, «Еве, го приготвив својот ручек, моите јунци и изгоените се заклани и се е готово, дојдете на свадба». А тие не се грижија и си отидоа, еден на својот имот, а друг по своја трговија, а другите ги фатија неговите слуги, ги навредија и ги убија. А царот се разгневи, ја испрати својата војска и ги погуби оние убијци и им го изгоре градот. Тогаш им рече на своите слуги, «Гозбата е готова». Но повиканите не беа достојни, затоа излезете на раскрсниците и колку ќе најдете, поканете ги на свадбата. И слугите излегува на патиштата и ги доведува сите кои ги најдоа, лошите и добрите, и свадбата се наполни со гости. А кога царот влезе да ги види гостите, виде таму еден човек кој не беше облечен во свадбена облека и му рече, «Пријателе, како влезе тука без свадбена руба?» А тој молчеше. Тогаш царот им рече на служителите, «Врзете му ги нозете и рацете и фрлете го во крајната темнина, таму ќе биде плач и чкртање со забите». Зашто мнозина се повикани, но малку се избрани, тогаш фарисеите отидоа и се договорија како да го фатат на збор. И му ги испратија своите ученици заедно со иродовците, за да му речат, «Учителе, знаеме дека си вистински и дека во вистина ги учиш луѓето на Божиот пат, и не ти е грижа од никого, зашто не гледаш на лицето на луѓето». И така, речи ни, «Што мислиш ти, дали е дозволено да му се дава данок на царот или не?» А Исус го разбра нивното лукавство и рече, «Зошто ми искушувате лицемери? Покажете ми даночна монета». Тие му донесува денари и им рече, «Чиј е овој лик и надписот?» Му рекоа, «На царот». Тогаш им рече, «Подајте му го царевото на царот, а Божјото на Бога». И штом го чуа тоа, се зачудија, па го оставија и си отидоа. Во тој ден дојдоа кај него садукеите, кои велат дека нема воскресение, и го прашаа, «Учителе, Мојсеј рече, ако некој умре без деца, неговиот брат нека ја земе неговата жена и нека му подигне потомство на брата си. А при нас беа седумина браќа, првиот сожени и умре, а бидејќи немаше пород, му ја остави својата жена на брата си. Така и вториот и третиот се до седмиот, а по сите умре и жената, и така при воскресението кому седумината ќе му биде жена, зашто сите ја имаа?» А Исус им одговори и им рече, «Во заблуда сте, зашто не ги познавате писмата, ниту Божјата сила? Зашто при воскресението ниту ќе се женат, ниту ќе се мажат, туку се како Божите ангели на небото. А за воскресението на мртвите, не сте ли читале што ви рече Бог кој вели, «Јас сум Бог Авраамов, Бог Исаков и Бог Јаковов, а Бог не е Бог на мртвите, туку на живите». И кога народот го чу тоа, се восхитуваше на неговата наука. А кога фарисеите чуа дека ги замолкна садукеите, се собра заедно и еден од нив, законник, го праша искушувајки го, «Учителе, која е големата заповед во законот?» А тој му рече, «Љуби го Господа твојот Бог со сето своје срце и со сета своја душа и со сета своја мисла. Тоа е најголемата и прва заповед, а втората е како и оваа, љуби го твојот ближен како себе си». На тие две заповеди висат сиот закон и пророците. А кога фарисеите беа собрани, Исус ги праша, «Што мислите за Христа, чиј сине?» Му рекоа, «Давидов». Им рече, «Како тогаш Давид преку духот го наречува Господ велејки, му рече Господ на мојот Господ седни од мојата десна страна додека ги положам твоите непријатели под твоите нозе». И така, кога Давид го наречува Господ, како му е син? И никој не можеше да му одговори ниту збор, ниту некој се осмели од тој ден веќе да го праша.